Водородот е прогласен за гориво на иднината, благодарение на процесот на производство од обновливи извори на енергија. Но нафтените компании натаму тврдат дека најевтино и најефикасно е да се произведе водород со горење на фосилни горива. Дали навистина водородот е одржливо гориво и може ли да ги исполни целите за фер и праведна енергетска транзиција? Да, секако дека постои зелен водород и тоа е навистина гориво на иднината кое е препознаено и од Европската унија и од сите, да кажам, енергетски авторитети во светот во поглед на обезбедување на чиста енергија, чиста енергија за сите. Во однос на ефикасноста, во однос на неговото производство, производството на зелен водород е од обновливи извори на енергија, од извори кои не ја загадуваат животната околина, а и производството на енергија, односно користењето на водородот за производство на финална енергија, навистина не ја загадува животната средина.